Идеята на жените, упорността за нивна реализация, за реализация на тая идея, поддръжката несебична от общинската организация на СДСМ в Струмица и фирмите ентузиасти придонесла, за да го имаме финалният производ пред нас, великденското яйце. Сакаме вечерва клубот на жени при общинската организация на Социал-демократският съюз в Струмица на чекор пред най-големият християнски празник Христовото Воскресение, овој великденски символ да го подариме на общината и со тоа да ја разубавиме нашата Струмица за празниците кои ни предстојат. Честито Великден на сите! Благодарност посебно до жените! Навистина, не секој дневен чин. Еден прекрасен украс, великденско јајце, кој што ќе ни ја разубавува Струмица. Јас сакам да се заблагодарам на локалниот клуб на жените на Социјал-демократскиот сојуз за прекрасната креација, како составен дел од нашето обшество, за гестот кој што го прават. Струмица е една од општините во Македонија која што не е научена многу на помош и на подароци. И навистина, овој подарок и ова помош во разубувањето на градот по повод Великден е добре дојден и еве им се заблагодарувам и се надевам дека секој граѓанин, сите здруженија, сите активисти по било кој основ ќе дадат свој впечаток и за великденските празници, но и за нашата Струмица генерално. Сакам да искористам приликата на сите креатори, на локалниот клуб на жени, на сите членови на Социјал-демократскиот сојуз, да им ги честитам великденските празници, како и на сите граѓани на општина Струмица, да им посакам здравје, среќа, семејна хармонија и берикет за сите.